Ниту проблемите со тутунот не ги обединија власта и опозицијата на денешната средба во Прилеп помеѓу градоначалниците и пратениците од Пелагонискиот регион. Не дојдоа претставниците од СДСМ. Наредната недела пратеници од ВМРО-ДПМНЕ ќе поднесат предлог за измена на законот за тутун, за да се стопира увозот на оваа култура сѐ додека не се откупи домашното производство до последниот лист. Со тоа се надеваат дека ќе се подобри просечната откупна цена, која што во моментов се движела околу 180 денари за килограм, а со тоа тутунарите воопшто не биле задоволни. Пред неколку денови остварив средба и со здруженијата на тутунопроизводители, каде што дојдовме до еден заклучок дека, и тоа и го остваривме со тоа што се обративме до Државниот земјоделски инспекторат да ангажира сѐ повеќе инспектори, земјоделски инспектори, кои што би се обратиле секојдневно до пунктовите на откуп на тутун, со што би се избегнала можната манипулација. Од опозицијата обвинуваат дека според нивни информации, лани годинава се правел шверц на тутун од Албанија и Бугарија, кој потоа се продавал како домашен и со тоа се уривала цената на македонското производство. Имаме информации и во минатата година и сега дека се дозволува огромен шверц на тутун од соседна Бугарија и соседна Албанија. Се носи тутун по многу евтина цена, 60 до 90 денари, и плус за тој тутун се предава како домашен тутун и се земаат субвенции. Јас во изминатиот период на бившиот министер за земјоделие од собраниската говорница му доставив докази за лица кои не произведуваат тутун, а имаат склучено договори на огромни количини. До ден денеска не добив одговор, ниту се изврши било каква инспекција. Од опозицијата исто така побараа да нема реваншизам од откупувачите кон оние тутунари кои ќе побараат второстепена комисија за проценка, а исто така да се зголеми излегувањето на инспекторатот на терен. Ако лани имало вишок на тутун и низок квалитет, годинава имало помалку тутун со одличен квалитет и просечната цена не требала според нив да биде под 230 денари за килограм. Инаку досега се откупени 10 милиони килограми на тутун од произведени околу 20 милиони килограми.